До крајот на овој месец Министерството за финансии ќе го достави предлог буџетот за следната година до владата и до тогаш ќе се знае дали ќе има промени во стапката на данокот на додадена вредност за становите. Ова е особено важно за градежниот сектор кој неколку години по ред во државата е во експанзија, особено Штип кој доживува градежен бум. Во овој момент стапката на ДДВ при продажба на станови е 5%, што нив без оглед на растечките цени сѐ уште ги прави достапни. Евентуалната одлука сегашната стапка да се промени ќе значи подигање на цената за нови 13%, кои овој сектор ќе го одведат во неизвесност, категорични се познавачите. Данокот на додадена вредност за новите станови изнесува 5% од 2010 година, кога прв пат ова решение беше усвоено како привремена мерка, а Здружението за градежништво при Стопанската комора поднесе барање до владата оваа мерка да продолжи. Изјави нејзиниот претседател Андреа Серафимовски. Во моментов во државата се градат над 2000 станови, од кои 300 се во Штип, и поголем дел од нив се распродадени, и нивното ДДВ оданочување е со сегашната стапка од 5%. Но доколку Министерството за финансии побара зголемување, при продажбата на сите останати во цената ќе мора да се вкалкулираат дополнителни 13%, објаснува Серафимовски. Досега такви назнаки нема, а неодамна Министерството достави до Собранието предлог за измени во законот за ДДВ кај малите пратки, а во истиот предлог измени не се предвидени. Ова за градежниците е сериозен индикатор дека промени на повластената стапка за станови ќе нема, нешто кое работите ги насочува во добра насока.